Редовно информативно издание на К1 телевизија. Понастаните на денот продолжуваме со информациите од регионот Македонија, светот и спортот. МИПСО со апел до земјоделците да не ги палат стрништата. Езерото Младост се поатрактивно за градење хотели и мотели. Слаб интересот за проектот на локалната самоуправа на Општина Кавадарци за субвенционирано печење ракија на плин. На овие екстремно високи температури присутни се пожарите. За овој проблем покрај пожарникарите и операторот на електропреносниот систем на Македонија МИПСО апелира до земјоделците во овие жешки денови да не ги палат стрништата. Повеќе за оваа тема од колешката Дијана Иванова. Покрај пожарникарите, апел до земјоделците во овие жешки денови да не ги палат стрништата стигнува и од МИПСО. Подпаролот Никола Стојанов изјава за регионалната К1 телевизија, вели дека палењето на стрништа во непосредна близина на електропренослив систем може да биде опасно. Сакам да апелирам да не ги палат стрништата во близина на далеководите, заради тоа што тоа може да предизвика материјална штета на нашата мрежа и на опремата. Бидејќи во такви услови заштитата на далеководите реагира, ги исклучува далеководите и со тоа се прави претовар на други точки на преносната мрежа, кој што исто така може да ја намали доверливоста, односно да ја загрози доверливоста и управливоста со електропреносниот систем. Стојано вели дека нивни екипи се постојано на терен, од огромно значење за стабилното работење на МИПСО и земјоделците да го почитуваат овој апел. Имаме служби, тоа се далеководните екипи кои што се грижат за функционалноста на мрежата, но нашата мрежа е повеќе од 2000 км широм целата држава, а имаме три далеководни екипи кои што по региони ја покриваат Македонија и на краиштата тие реагираат и во рамките на своите работни задачи професионално извршуваат работата. Но во најголема мера зависи од совеста на луѓето кои што ги работат земјоделските површини. Стојано вели дека земјоделците во овие жешки денови неопходно е да внимаваат и при користењето на опремата за наводнување во непосредна близина на далеководите. Велешкото езеро Младост важи за едно од поатрактивните одморалишта во летниот период. Велешанино и голем број туристи од другите градови обично викендите ги поминуваат покрај езерото. Стратегијата и стремежот на Општина Велес за развивање на туризмот на оваа локација ја потврдува веќе започнатата изградба на еден од хотелите. Езеро Младо станува се поатрактивно. Стратегијата и стремежот на Општина Велес за развивање на туризмот на оваа локација ја потврдува веќе започнатата изградба на еден од хотелите. Градоначалникот на Општина Велес, Славчо Чадиев, најавува дека во најскоро време ќе започне изградбата и на останатите два мотели. Наредни денови ќе достават известување дека ја почнуваат градбата. Две се веќе сигурни што ќе почнат да се градат, бидејќи плановите се завршени и усвоени. Пред извесен период Општина Велес објави уште еден јавен оглас за продажба на парцели. Станува збор за 11 парцели, градежно земјиште, собственост на Република Македонија во непосредна близина на езерото Младост. 9 локации се за изградба на викенд куќи, една за хотел и една парцела е наменета за изградба на индустријски комплекс со намена за лесна и загадувачка индустрија. Не постои интерес за проектот на локалната самоуправа на Општина Кавадарци за субвенционирано печење ракија на плин. Старите навики тешко се искоренуваат, па затоа кавадарчани преферираат да печат ракија на дрва на место на плин. За ова сведочи едната и единствена апликација за промена на системот за загревање на казните за печење на ракија. Само еден граѓанин на Општина Кавадарци поднел документи за набавка на горилник на плин за печење на ракија. Ова е проект на локалната самоуправа која поради еколошки аспект ги субвенционира граѓаните кои што ќе го променат системот за загревање на казаните за печење на ракија и наместо дрва да користат плин, се со цел намалување на загаденоста. Но по се изгледа овој проект воопшто не е привлечен за кавадарчани или пак старите навики тешко се искоренуваат. Јас со жалење
треба да констатираме и во интерес на јавноста дека имаме само една апликација. Ова понуда важи за цела година, ние нема да ја повлечеме. Меѓутоа, ја користам ова пригода да уште еднаш јавно упатам апел до Кавадарчани. Општина Кавадарци 100% го надоместува тој трошок кој што граѓаните ќе го имаат во делот на преструктурирање на горилниците и на пламениците и набавка на плинска боца за или адаптирање на уредот за печење на ракеја од дрва или од било какво друго гориво на плин. Локалната самоуправа со оваа мерка 100% ги покрива трошоците на секој граѓанин кој ќе се одлучи да го промени механизмот за загревање на казаните. Панов потенцираше дека ова не се коси со законот за печење на ракија. Законот дозволува печење на ракија за собствени потреби и токму ние тоа го стимулираме и за тоа даваме. Ако некој пече ракија 50 литри и тоа е во рамките на задоволување на нивните собствени потреби, ние не може да одговараме за тоа некој ако печи со истиот казан 1000 литри, а и плюс тоа не треба да се зема, треба да се земе во предвид тоа дека граѓаните меѓу себе си го позаимуваат казанот, така да може би да се испечат 1000 литри, меѓутоа ако тоа го прават 5 или 6 фамилии, комши, роднини и така натаму, мислам дека повторно нема да има никаков проблем. Овој проект локалната власт го воведе во месец февруари оваа година, заради стимулирање на граѓаните за користење на енергенси кои минимално го загадуваат воздухот и не влијаат на климатските промени. За истиот општината има обезбедено 600.000 денари. Проектот на долгорочен план требаше да вроди со плод, но изгледа дека свеста на граѓаните се уште е на ниско ниво кога станува збор за зачувување на околината и загадување на воздухот. Според Панов, еден од најголемите причинители за загадување на воздухот, со што го става градот Кавадарци во топ 5-те најзагадени градови во Македонија, е токму печењето ракија на дрва. На 27 август ќе се одржи четвртиот пливачки маратон во водите на езерото Младост. Маратонот е иницииран од ентузијасти организиран од Сдруженијето за спорт и рекреација Клуб 28 под покровителство на Општина Велес, а во соработка со Пливачката Федерација на Македонија. Четвртиот пливачки маратон во водите на езеро Младост ќе се одржи на 27 август. Подготовките за истиот се веќе во тек. Маратонот е иницииран од ентузијасти, организиран од Сдруженијето за спорт и рекреација Клуб 28 под покровителство на Општина Велес, а во соработка со Пливачката Федерација на Македонија. Се планира да има две трки. Едната ќе биде од рекреативен карактер и другата од за професионалните пливачи. Така да сега за сега имаме пријавено некој околу 40 на учесници. Се надеваме дека бројката ќе се зголеми. Имаме време. Попов потенцираше дека идната недела треба да одржат состанок со Пливачката Федерација, кога ќе се утврди точната организација. Неофицијално, ќе има мали измени околу патеката. Очекуваме да како и секоја година, да присуствува Евгений Попацев, доколку е се во ред. Томи Стефановски имаме најава дека ќе учествува, меѓутоа би оставил да уште неколку дена да знаеме конкретно дали ќе настапат. Традиционално, на пливачкиот маратон ќе бидат присутни спасувачки и лекарски екипи. Организацијата на пливачкиот маратон во голема мера придонесува за значењето на спортот, промоцијата на пливањето, како и промоција на езеро Младост како дестинација за водени спортови. Продолжуваме понатаму со култура. Во Свети Николе се одржува дводневна ликовна колонија во организација на Сдруженијето на ликовни уметници Овчеполски спектар. На истата учество земаат уметници од Свети Николе и Штип. Валентина Михайловска со деталите. Во организација на Сдруженијето на ликовни уметници Овчеполски спектар од Свети Николе се одржува дводневна ликовна колонија. На истата учествуваат уметници од Свети Николе и Штип.
Предвидено е да се одржи аукциска изложба од создадените дела, изјави председателот на Сдруженијето Димитар Лазов Лап. Од минатата година средствата кои ќе ги собравме од продажбата на свеќите беа наменети за децата со посебни потреби. Им донировме потребни материални средства. А годинава средствата што ќе ги собереме, се надеваме повеќе, ќе ги наменеме за баш за Сдруженијето на ликовни уметници. Ликовните уметници, секој на свој начин, црпи инспирација од природата, секојдневието, животот, опкружувањето. Сега ние на свој начин чинемо сила да се вака сдружемо, да се прикупемо и да оставемо трак. Сликарството, музиката, поезијата е духовно изразување на човеку. Убаво е човек да седне покрај платното, убаво е да нацрта слика, уште поубаво е кога знае дека на зиде има своја слика и сепак дека е тоа тешка работа, неизбежно е да се потенцира. Аукциската изложба од оваа колонија предвидено е да биде поставена во Славјанскиот универзитет во Свети Николе. Преданиците од ВМРО-ДПМН е денеска во Собранието на Република Македонија поднесоа интерпелација за работата на министерот за култура Роберт Алагјозовски. Индексот на прометот во индустријата во јуни 2017 година во однос на јуни 2016 година изнесува 109,3, објави Државниот завод за статистика. Вестите од земја во продолжение. Интерпелација за работата на министерот за култура Роберт Алагјозовски беше поднесена денеска до Собранието на Република Македонија од страна на претениците на ВМРО-ДПМН. Претеничката Ана Лашковска од ВМРО-ДПМН во изјава во Собранието обвини дека веднаш по назначувањето на Алагјозовски на функцијата министер во земјава има тренд на уназадување на културата и културниот развој, преку како што рече, превземање на голем број иницијативи во насока на партизација на културата, селекција и дискриминација на уметниците и културните дејци, неводење грижа за културното наследство, запирање на сите капитални инвестиции во културата. Како пратеници од ВМРО-ДПМН сметаме дека со доаѓањето на Роберт Алагјозовски на функцијата министер за култура, оваа област во Република Македонија за кратко време од 70-тина дена го допре дното. Затоа сметаме дека Роберт Алагјозовски треба што поскоро да си замени од позицијата министер за култура и на негово место да дојде искрена и честна личност со искрен однос, кредибилитет и грижа кон културното и историското наследство. Со почит кон сите уметници, културни работници. Пратеничката Лашковска истакна дека подитно мора да запре неоварваризмот кој што секојдневно го шири Алагјозовски, со што нанесува огромна штета на угледот на Република Македонија на културен план. Индексот на прометот во индустријата во јуни 2017 година во однос на јуни 2016 изнесува 109,3, објави Државниот завод за статистика. Прометот во индустријата остварен на домашниот пазар во јуни 2017 во однос на јуни 2016 бележи опаѓање од 4,6%, а прометот остварен на странски пазари бележи пораст од 13%. Гледано по сектори, прометот во индустријата во секторот рударство и вадење на камен во јуни 2017 во однос на јуни 2016 бележи пораст од 1,2%, а во секторот преработувачка индустрија бележи пораст од 9,6%. Како што објави статистика, според главните индустријски групи, прометот за јуни 2017 во однос на јуни 2016 бележи пораст кај интермедијарни производи, освен енергија за 12,8%. Капитални производи за 9,3% и нетрајни производи за широка потрошувачка за 5,7%, додека опаѓање бележи кај трајни производи за широка потрошувачка за 7,2%. Индексот на прометот во индустријата во јуни 2017 во однос на мај 2017 изнесува 97,3, додека во периодот јануари-јуни 2017 во однос на периодот јануари-јуни минатата година изнесува 109,1.
Северна Кореја денеска соопшти дека речиси 3,5 милиони работници, членови на партијата и резервисти доброволно се јавила да се приклучат на војската во борбата против Соединетите Американски држави и отпорот против новите санкции на Обединетите нации. Вестите од светот. Свои системи за противракетна заштита распоредува Јапонија, откако Северна Кореја се закани дека ќе лансира балистички ракети кои над јапонската територија ќе летаат во правец на Пацифичкиот остров Гуам. Тензиите во регионот се зголемуваат додека Вашингтон и Пјонгјанг ја зајакнуваат воената реторика. Председателот на САД Доналд Трамп пак предупреди дека Северна Кореја вистински ќе зажали доколку изврши каква било непријателска акција против САД. Во западниот дел на Јапонија, во Шиманео, Хирошима и Кочио, Јапонското Министерство за одбрана почна да распоредува антиракетен систем кој ќе биде распореден и во соседната област Ехима. Најмалку 44 лица загинаа, 123 се повредени во железничка несреќа која се случи во Египет, пренесе ТАС, повикувајки се на порталот Адјум Алсабија. Сите загинати и повредени се египтјани. До несреќата дошло откако патнички воз што се обраќало од престолнината Каиро кон Александрија со голема брзина удрил во воз што заради дефект запрел во Порт Саид. Машиновозачот не го запрел возот и покри тоа што имало сигнализација за запирање на машината. Има и податоци меѓутоа дека машиновозачот на првиот воз добил погрешен сигнал од диспетчерите за запирање на возот. Железничкиот систем во Египет е во лоша состојба и често се случуваат хаварии и настани со жртви. Председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп ги одбил барањата за телефонски разговор на председателот на Венецуела Николас Мадуро, соопшти Белата куќа. Мадуро одби да ги послуша повиците на САД да го почитува уставот на Венецуела, да ги ослободи политичките затвореници и да ги прекине сите нарушувања на човековите права. Наместо тоа, Мадуро го избра патот на диктатурата, стои во соопштението. Од Белата куќа додаваат дека САД го поддржуваат народот во Венецуела пред лицето на континуираните репресии од страна на режимот на Мадуро. Председателот Трамп со задоволство ќе разговара со лидерот на Венецуела веднаш откако таму ќе биде обновена демократијата, се вели во соопштението. Метео информации. Од утре ќе преовладува променливо облачно и свежо време со засилен северен ветер, а предпладне и со слаб локален дожд. Максималната температура ќе опадне на места и за повеќе од 10 степени, а ќе биде во интервалот 22 до 29 степен. Во понеделник ќе биде стабилно со постапен пораст на дневната температура, но во рамките на просекот за овој период од годината. Ова е последната информација за овој информативен блок. Јас ви благодарам на внимание. Тој и пријатно.